Образнат со трева и запуштен како никогаш досега, слика која личи на се, само не на културна институција. Вака денес изгледа Драмски театар Скопје, кој некогаш беше символ на градот, каде израснале генерации и генерации актери. Но сега како да се сменило времето, гледката тажна, празно, искршен плочник, па и речи си никаква инфраструктура околу објектот. Бифето повеќе од половина година е вон функција. Воденицата по која беше препознатлив Драмски е речиси распадната, а околното зеленило речиси исушено. Граѓаните се револтирани од лошата слика на театарот, која како што велат го наградува и Скопјено и општина Карпош. Цела држава се распаѓа, ова не се распаѓа. Што не се распаѓа држава? Искрено да ви кажам, ова е више расуло. Не работи институција, не работи систем, не работи ништо. Ова е господарен. Ова културна институција некогаш била белег за Скопје. Знаете како ресторан што имаше одека, ведело се запуштено. Ова одека кога го пушти, ова беше изум одека. Одека си течеше водичка, одека клупи имаше, седеше народ, се дружеше. Ова е сега што да ви кажам. Сушија нема вода кој да му става. А имат работници. Гледаме дека сликата више не е каква што било некогаш. Не, беше. Ама кој ќе... Тешко му е вода да му полеа. Ова жалост. Го нема ниту джагорот пред малското бифе кај Драмски, кое со месеци веќе не работи. Актерите, но и вработените, ако сакаат надвор да испијат кафе, нема кај да седнат, освен пред маркетот спроти театарот. Алфа се обиде да стапи во контакт со менеджментот на театарот, но попусто. Веде директорката на Драмски, Викторија Рангелова-Петровска, имала многу состаноци и не можела да најде време за медиумите. Само да прашам директорката дали биде на работа денеска? Тука треба да е, да. Да прашате од Алфа телевизија сме за една изјава да снимиме дали може? Момент. Директорката на Драмскиот театар од Скопје, барем денеска не беше расположена за коментар да каже во каква состојба се наоѓа институцијата со која раководи. Од менеджментот на Драмски ни кажа да испратиме мејл во кој детално ќе договориме за што ќе снимаме. Ако се отвори сајтот на Драмски, може да се види дека на репертуарот нема ниту една театарска представа. Ова досега никогаш не се случило, па дури ни за време на најголемите кризи. Останува нејасно зошто надлежните го запуштија Драмски до тој степен, а менеджментот нема време или не сака да објасни. Инаку старата зграда која секој ден се повеќе пропаѓа и се уништува, освен што е оставена на временските влијанија, се почесто и мета на оштетување од надвор, а последниве месеци се уништува и внатре. Во каква состојба е малата и големата сцена не можевме да видиме, зашто не можевме да влеземе внатре, ама уште од влез можеше да се види дека состојбата не чини. Колку за подсетување, Драмски театар уште во мандатот на ВМРО-ДПМНЕ го презентираше избраниот проект за идејно решение за изградба на новата театарска зграда, ама до ден денес нема никакви најави за нова зграда за Драмски театар.